Moram da kažem deka ovoj vtori izboren krug od lokalnite izbori. Očigledno je deka pomena jaz во фери демократска атмосфера, се разбира во однос на информациите со кои располагаме и кои се јавуваат во текот на денот, а и после завршување на изборите. Но, повторно се случува тоа што и една политичка партија не ги признава изборите, но не може да се аргументира и да се докаже кои се причините зашто не се признаваат овие избори. Ке останат повторно дилемите, затоа што, ако земеме да таа политичка партија која директно учествуваше во овие избори, во вториот круг во обштините и колку што имаме информации освои некои обштини, каде и прославува во една обштина победа, ке остане недоречено кои се тие нерегуларности, кои се тие големи масовни нерегуларности за да не се признаат изборите. Значи, ако земеме дека изборниот процес се оценува од самиот почеток, од самото распишување на изборите до самото завршување, видовме и самите дека после вториот круг, после првиот круг на локалните избори, исто така емисијата на Опција Одехара не излегуваше со некои конкретни податоци за нерегуларностите, имајќи во предвид дека се чека оценката и за овој втор круг. Мислам дека во овој втор круг се избегнаа некои технички пропусти кои беа направени од страна на изборната администрација во текот на првиот круг. Добро е што немаше некое пресудно влијание на изборните резултати, но секако треба да се обрне внимание, бидејќи тие технички наизглед пропусти во некои идни избори може да направат сериозни проблеми околу успорење на изборните резултати. Морам да кажам дека непризнавањето од страна на една учесник во изборите комплетно непризнавање на резултатите и наведување на низа нерегуларности ми дава за право да сметам дека тоа беше организирано, имајќи ја предвид како се одвиваше и кампањата, со оглед на снимените изјави кои биле во текот на денот, а кои не се дава за во текот на молкот. Значи, оценката моја е дека секако нема ни да поднесат ни приговори, значи со тоа се затвара да остане недоречено каде се тие нерегуларности и кој вид и кој обем за... Но секако да оставиме тоа на страна, повторно имаме денеска одредени јавувања за лица кои не можеле да го остварат правото на глас и се појавува и во вториот круг. Може би тие лица не се во толку голем број и може би нема да влијат на резултатите, но имајте предвид дека ова е мнозински систем, каде влија и еден глас, и некои лица не го остварија повторно гласот, значи не го остварија правото на глас, иако во меѓувреме извадиле валидни документи. Секако изборниот законник тука мора да се размисли да претрпи измена, бидејќи не може да заклучен избирачки список на некој кој има право на глас да не му се дозволи. Во моментов законска можност не постоеше, значи не обвинуваме никого, но тоа е мора да се отстрани, бидејќи правото на глас е неприкосновено и загарантирано со уставот и не може со административни пречки на државата да се попречува да го оствари тоа право на глас државјани на Република Македонија кој има право на глас. Во однос на медиумите, мислам дека повторно имаше избалансирана кампања. Исто така, морам да забележам дека во вториот круг веќе последната недела имаше исклучиво црна кампања од страна на сите учесници во изборниот процес. Дали тие штабовите нивни оценки биле дека така ќе добијат повеќе гласови,
се покажа дека за некој може би било добро таа црна кампања, но за некој имаше контраефект таа црна кампања, но забележително беше, значи, како никогаш до сега, дека сите спотови беа со таква кампања. Во однос се останува да видиме резултатите во некои општини. Се надевам дека овој изборен процес ќе помине како што помина до сега и во текот на завршување со сумирање и донесување на резултатите и оригиналните записници и Државната изборна комисија ќе ги соопшти резултатите. Ако има одредени приговори, ќе ги реши во законските рокови и мислам дека ќе имаме добра оценка за овој изборен процес и дека изборите ќе бидат оценети после подолг период како слободни и демократски избори. Но, повторно ќе кажам дека непризнавањето на изборите од страна на еден учесник во ова изборна трка повторно ќе остави недоречени, бидејќи нема да ги процесуира во правна постапка, како што доликува на една правна држава, за да може да се видат тие нерегуларности.